Самотниот натпревар со екипата на Борец од Велес очекувам пред се да биде тежок, имајќи во предвид дека иако ние во првиот дел од сезоната ги победивме во Велес со 5 часа разлика, меѓутоа екипата не е иста од првиот дел. Кон крајот на првиот дел се отселија со неколку играчи, односно ги вратија дел од играчите и очекувам дека ќе биде доста потежок овој натпревар во Радовиш. Меѓутоа, имајќи во предвид дека играме на домашен терен, значи, мотивирани сме, значи, подобната ситуација, значи, ние, значи, со овој натпревар, доколку добиеме, ќе ни биде многу, многу подобра, многу подобра и очекувам да влеземе, значи, максимално мотивирани, пред се сконцентрирани, значи, не смееме да го потцениме противникот апсолутно и пред се со една добра игра во одбрана, мотивираност, борбеност, мислам дека полесно ќе освоиме трите бода. Атмосферата која што владее моментално во клубот е на доста завидно ниво. Значи, напорно работиме во моментов, задоволни сме и од управата на кој начин досега се справува со играчите. Така да мислам дека за саботен натпревар со екипата на Борец очекуваме да извојуваме една победа која што нема да биде ни малку лесна. Иако ние влегуваме како фаворити, сепак тоа не значи дека треба да го потцениме противникот, така да мислам дека пред се една добра игра во одбраната, мислам дека би требало да извојуваме победа против Борец. Очекувам да дојде што поголем број, да не буди како што на хотелот сега, и со нејзина поддршка и мотив плюс да го оствариме резултатот што ни е зацртан, а тоа е секако победа. Подготвени сте? Подготвени сме, да, максимално, тренираме напорно, како што кажавме, тренерот и мојот тренер, сега да го остануваме на да си играме како што треба и